Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи во рамки на оперативната акција Бегалец презема интензивни мерки и активности за пронаоѓање на лица и нивно приведување за издржување на затворски казни во затворите во Република Северна Македонија. Во периодот од 15 септември до 1 октомври пронајдени и приведени се 59 лица, кои што потоа се спроведени до соодветните институции. Покрај тоа, Министерството за внатрешни работи, во соработка со полициите на другите земји, презема интензивни мерки и активности за пронаоѓање и екстрадирање на лица кои што избегале од нашата држава, а се предмет на потрага на нашите институции. Од Германија е екстрадирано лице кое што се бара за затворска казна од 32 години и 6 месеци. Од Австрија е екстрадирано лице кое што се бара за затворска казна од 10 години, а исто така екстрадирани се и повеќе други лица во овој период. Одделението за потраги при Секторот за меѓународна полициска соработка продолжува со интензивните мерки и активности со цел пронаоѓање на сите лица кои што се предмет на потрага на нашите институции.